За паркинг кој 45 денари, наплатена казна 500 пати поголема. Кога тропнал извршителот на врата по 6 години, сметката била 22.000 денари. Лани извршителите им наплатиле на граѓаните 3 милиони евра. Кот истражуваше каква е врската меѓу натурализираните македонци, семејството на собрата Рој и нивните фирми регистрирани во Бардовци со офшор фирмите по светот. Кои се звучните имиња од регионот, чии пари завршиле на панамски сметки? Гледајте Кот во недела во 19 часот и 45 минути, веднаш по вчерашни вести.